завршница на Final Four турнирот во регионалната лига. Традиционално два екипата на 24 ракомет ќе ги следи сите настани во живо од овој пат во Задар. По трет пат Final Four се одржува во овој хрватски град. Ние ќе бидеме во Биоград на Мору, од тука ќе биде нашата база и од тука ќе ги добивате сите информации за овој турнир. Екипата на Еврофарм Пелистер е третата македонска екипа по Вардар и Металург што ќе игра на завршен турнир во ова надпреварување што ја имаше 11-та сезона. Како што кажа колегата, завршниот турнир ќе се игра во Задар, а Еврофарм Пелистер за ривал во полуфиналето го доби тимот на Веспрем, кој што е на второто место во историјата по освоените триумфи во ова надпреварување. Во првото полуфинале ќе играат ППД Загреб и Нексе. Нексе го елиминираше и македонскиот представник Вардар на по пеналите 30-32 во Скопје и заработи место исто така на овој турнир. Покрај, меѓу другото, веќе се знаат и составите кои ќе настапат на овој турнир. Еврофарм Пелистер има пријавено во секој 20 играчи, нормално во составот тренерот Ларс Валтер ќе одлучи кои 16 ќе добијат шанса утре против Веспрем. Тука се крилата Гоце Ојлевски, Бојан Мажовски, Мирко Радович, потоа Милорад Куковски, Мартин Велковски, Марио Танковски, Марко Кизич, Ненад Костески, Цветан Кузмановски, Урбан Лесијак, потоа тука е русинот Денис Василјев, Усама Хосни, Вилсон Дејвис, Руди Сери, Жарко Пешевски, Павле Атанасиевич, Бома Ристевски, Емелиан Јорговски, Никола Стилевски, најново тоа засилување Мохамед Соси која за очекување да добие шанса на утрешниот полуфинален надпревар против унгарскиот Веспрем. Нашиот тим има шанса да му направи услуга на Вардар и да со триумф на Веспрем да го остави Вардар како најтрофен на вечната листа на освојувачи на СХ лигата кои што имаат 5 трофеи, Веспрем има 4 во потера на петата круна во ова надпреварување, но за нешто се прашува и македонскиот тим. Активностите на регионалното надпреварување, односно завршницата на регионалното надпреварување во Задар започнуваат денеска со пресконференциите на првото полуфинале меѓу ППД Загреб и Никсе и потоа од 15 часот е пресконференцијата за второто полуфинале каде што ќе играе нашиот представник Еврофарм Пелистер и Веспрем. Денеска, освен пресконференциите, ќе има и 4 тренинзи на 4 екипи учеснички. Нашите ракометари, односно битолски Еврофарм Пелистер, ќе тренираат 18 часот, пошто тренерот Валтер ќе одлучи кои ракометари ќе настапат, односно ќе бидат во составот за утрешниот полуфинален двобој. Времето не ни е наклонето баш овде во Хрватска, но се надеваме дека дождот ќе донесе берикет за, односно ќе биде среќен за нашиот тим и ќе обезбеди плацот во финалето. Ние ќе бидеме на двете пресконференции, ќе известуваме, следете не и гледате 24 коментеве.